на свите! Здраво! Јас сум Митка. И јас сум Васко. Денеска ќе снимаме вистина предисме. Сега ќе ви кажеме правила. Правила да се, имаме тука ливчиња. Во некој ни пишува предизвика, во некој вистина. Има нешто напишено, например, скокни или пей. Тоа што го пишува, ние ќе мораме да го направиме. А кај вистината ќе мораме да дадеме точен одговор. Односно, дали е тоа вистина. И можеме да почнеме. Инако ова не е второ видео, како што да, знаете. Значи, ќе го објавиме утре. Јас по привлечам. И, ајде, Васко, ти си влечи. Ево. Ајде. Отворам. Предисвик. Да. Да влезеш во ВЦ и да наместиш некоја чудна фризура. Добро. Ми сега малце ќе ме почекате? Да, јас ќе зборам. Можете да го допреш. Не, не мора, не мора, не мора. Јас ќе се зборам. Е, ви ќе видите дали јас нешто лажам дека тука има. Има лице ќе се омико? Има. А бе таму. Е, на ново видео те свети. Опа. Иначе не снимаме во мојата куќа. Е, така да, не знам. Еве тука јас ќе ги промешам уште една шубава. И тоа е тоа, се извинам вама нешто имаше паузата. Ако слушате некои звукови, да знаете тоа е чашмата. Има, значи кркори чашмата. Јако. Е, пенкало. Гледате, пишуваме. Јас сега ќе... И ајде сега ќе ви го скријам на фазе. И дали се стремни да го видите. Та-дан! Дали го видовте? Сега сум нареди јас. Предизвик. Направи пет склека. Ау, мора да... Добре, да. Јас иначе не знам да правам, само малце дискусија. Јас не знам да правам скрепо, да има тоа нова врска. Еве, тука, ќе се смееме малце. Не се смејте, да му... Браво. Два. Пет. Добра. Гата. Не беше, не беа баш толку добри, ама... Ама супер бе. Не се смејте, иначе све можам само ова на можам. Така да, Васа, ти си наред. Пеји некоја песна. Леле! Ова го чекам. Пеја предизвик ми паја. Не знам зошто, само предизвик. Леле? Иќе влиздрува да ти е много кул. Да ти ги кажа. Хајде. Има која песна? Река гази мало и мома. Може да ми се придрши, може да ми се придрши. Хајде. Само една строфа. Три, четири. Река гази мало и мома. Бели му се нозе, врат се држи. Јас се намамо. Ток. А, ето значи, накратко, да. Тат Митко ми ја ќе песна. Сега. Значи, со овие предизвици не е можна. Треба да се качиш на нешто и да го дофатиш таванот. Оооо, дай да гледаме. Значи, она, нешто. Чекай, уште ш? Добро, нема бурка. Ја чекам. Го пати, добро. Да, го пати. Сега сум. Малце се знам. Дай вистина ми падне. Ете вистина. Вистина. Сијата с диво свиња. Многу попрошани, не знам дека пишуваше некој таму. Сигурно ека не. Е, добро. Сега мога ти ги одбира, ќе го задам. Значи, со ви предизвици. Кој ти е најдобар братуќе? Братуќето. Сега, мене, Деспот и Мартин. Мартин, имаш, не мора, а мошки. Е, ајде вас. Мене, е, добро. Ти си. Нека, вистина е, само дека сум до него сега. Кој ти е најдобар? Најдобар. Тоа беше вистина.
Не, кој ти е најдобар предизвик да скажеш? Без да те е вистина. Ева вистина. Се... Имаш... Е, само Марце. А, малце сралата. Да. Дали си имам буано? Извинете, ама јас се немам сигурно. Уште сум... Нема да направиме грдите зборови да бидат... Она да не се... Ова не, ова не е грд, но... Грд... Збор? Да, значи ова е нешто, нешто се да... И некои сваќа дека тоа е погрешно нешто, ама не, тоа е кој... Ајде, ти си? Да, како одговорите? А имате но, еден предизвик многу интересен? Вистина. Вистина. Им, вистина имаш добиено во училиште двојка или единица. Вистина, јас имам добиено. Оу! Да, добро, и ако имам петка, ама пак имам единица. Двојка. Добро, сега. Со секој има дома, ама и ако поминеш со петка. Вистина. Си... Дали сум пушал со цигари? Не, а зависи некој во класа мој пушат, иако се премали, ама јас не. Нема никога да пробам. А добро, може да прашам кога пуши? Не смам тоа да го кажам, да го именувам тој. Ајде, повели. Предизвик. Ке земеш некој текст и ќе почнеш да... да читаш како... Поп. Тоа е интересно! Ел! Сори, смакрен. Абе, тука не има друго тоа. Ајде. Тук имам некој текст, што сум го пеше обага за Свети Климент Охаран. Свети Климент Охридски, Свети Климент Охридски, е роден во 840 година, а умрел... Доста, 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 доста. Значи, сега јас сум, ајде врати се. Само Марце. О, кој ќе го открие да. Лабиринтот? Да, лабиринтот. Вистина, си скршил нешто? А јас во цел живот, мој, значи ништо сум скршил, иако моите родители, мојата мајка не скршила, татко ми скршил, а брат ми се има скршено, значи не прашувајте. Аде, Митко. Предизвик, ке прескокаш по три скали. Ке прескокаш по три скали. Мурат. Додиме, водената. По три скали. По три, мислам на... Овие три мора да ги прескокне. Чекайте, малце... Ама, чекай. Чекай, Митко, да се видат. Еве ги овие три. А кај треба да скокнам? Директно тука. Ама, мора да скокнам или може да... Не, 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 може така, мора да скокнеш. О, па како не може, така. Само малце. Не, не може, морам да ова е. Значи надуш. Тоа е битко са кој се предават. А како ти се предават се? Не. Ние снимам на телефон, затоа некако... Некако ни е чудна малку. Си знам вака што гледа на Орска. Си се тепал со родителите. Дали си се тепал со родителите? Не. Тоа е вистина. Немам хава проси ја за тоа. Добра. Прати сви. Треба да го откри, да ја откриеш целата. Ева, најдобар! Ева, најдобар! И сега, значи... вас кој ќе чуйте, јас знам што е. Само старт! Тој го правеш и ова да знам. Е, Митко, старт! Аха, старт! Старт, пичме тука. Старт! И се годиш целата да откриеш. Значи целата. Вика... Оди кај... Чекай, на кај скалите. Ајде. Митко, ова јас... Погледни зад вратата. Ајде. Само малце. Оди... Качи се. Чекај, чекај, чекај. До крај и погледни зад рутерот. Видовте? Значи, ја да се качам сега, само малце не покажам. Значи, рутер. Сврти се на кај големото цвеќе и сврти се околу тоа два круга и продолжи право. Големото цвеќе и продолжи право. Не е баш толку. Големо, ма, нека продолжи. Значи, од тука трябваше да почнеш од другата страна. От овде? Од другата, од тази вака. Не са ваки права? Не, од тука и ваки права. Двата круга. Ама, два круга, добра. Еден. Два. И продолжи право, како што ти е право. И продолжи право. И ќе откри... Ту, не тука, не, овде не трябва негде. Ага, а вака дош право? Интересно много. А? Чека малце.
Ajde. Vlezi kaj... Što? Vlezi kaj što? Čisteše... Vlaga. Kva soba? Vlaga naša sapetka. I... Izgledaj što treba da pročeraš. Kaj na slika. I... Mitko, položi! Položi ispit. Bravo, Mitko! Vidite kako se čudom čiči sabiram. Evo to. Znači, tu kaj imaš je. Ako slušam te neko zvuk, da se vrata prava. Samo ne praća od roditeljite da odi me na koju mjesta ću mi. Mi sam moj roditelj. Nego je, pa nema brska i mola, nego što. Otvori je vratata. Op, op, op. Opa, pa bi ja tresna vratata. Ne da doći me na brzinom. O. Znači, 10 minuta snimamo po vorzom. Da mi se dobro, gospodine. Si, si. Ne znači, ba se ti si. Da, ja sam. Da, ti si. Istina. Imaš devojka. Ima... Milioni. Ima 3-4, ama se ja nemam. Sve gdje gleda. Ima vas kodom. Istina, se plašiš od komarec. Od komarec? Ne. Ama ako je opasen komarec, ti što se u Afrika, da. Sigurno je. Otrovnite. Se... Дали во... Дали на кој си се гушно? Дали во образ или... Па бил каде, значи, дали во образ си се гушно? Во образ, па се кога, например... Аме, дай во вамо са. Тетки, де... Майки, де... Да, не мога спрашувам. Добре, вистина. Те тепал некој? Дали вистина те тепал некој? Да. Да! Секој дет? Да. Не, мислам, престанаме се тепал мене. Ау, тоа е многу... Тоа јас го пишува, предишка. Не, глед. Треба да се боцнеш со рака во кактус. Тука е кактус. Ајде, некој се снимам. Е, чекај. Еве тука, еве видите, видите колку така кактус има тука. Ајде во овој кактус. Не, тој е преголем. Е па тука, тука е во овој кактус. Не, не, не може, може. Е па во овој. Ау! Ау! Видите се, се Бъдна, значи. И сега е моето последно. Гляйте, ова, аз го пишувам, много интересно. Значи... Не, аз го чу му прачувам да го разбия моят ракопис. Много пис. И значи, некоя карта. Да. Чекай, не от първата, не и от последната. Моята братучетка. Си взема мама да сме нещо не възнимането. Значи, извлече некоја карта, кој број ќе ти паднет толку пати да се удриш од зид со главата? Еве, шест. Шестка. Шест пати во главата. Еве, гледа. Прот па најслабо. Најслабо. О! А најкото шест пати. Шест ти од... Оу! А како се? И за финиш да гейм завршиме со второто видео. Лајкујте, коментаришите и субскрајбите се на нашиот канал. До гледање.